Носите маска од денеска и кога се движите низ... Па да, но кога е во повеќе луѓе, кога има вака на отворено, не баш. Знаете дека има казна од 20 евра за тоа, ако не ја носите маска? Па не сум запознат со тоа. Оти нов закон, па не знам сигурно. Па сакале, неќеле, морале. Здравјето е на прво место, па другото, што ќе биде, Господ знае. Мислам дека не треба да се носат маските на отворено. Еве, конкретно мене ми пречи и се мачам. И мислам дека не треба на отворено да се носи, зашто вирусот на отворено, за мене е тоа нонсенс. Зошто? Психолог сум и така мислам. Како зошто? Зашто како ќе се, ако има социјална дистанца, ако си сам надвор, како може да се заразиш, не ми е јасно. Да, вирусот дефинитивно не лебди во воздухот, тоа е докажано. И ако си оддалечен, ако си сам на улица, а некој е 100 метри од тебе, и вирусот 100 метри ќе претрча и ќе дојде до тебе, пак ќе речам нонсенс. Па се навикнавме, да ти кажам. Се е навика. Нормално. Како да немаме ништо, така се осеќаме. Најнормално. Ја носите цел ден денес? Да, да, и на работа ги менуваме, пошто во здравствен дом сме, на клиника. Нонстоп. И тоа со две маски. Не со една. И така да се заштитуваме на еден начин, колку што можеме, па сега тоа е тоа. Треба да се најде некој иновативно решение за да се проветрува, за да не, оти слушнав, има некои стручњаци кои велат дека постојаното носење маска е штетно. Значи, нема проветрување на самиот себе, значи, и треба сад да се проветрува. Треба да се носи во секој, треба. И дома, и надвор, и секаде. По мое, а по другите не знам. Знаете дека од денеска донесоа закон со кој што треба да се носат маски на отворено. Како го примивте ова? Не го примам уопште, немам намера да носам маска на отворени површини. Зошто? Нема потреба. Значи, носење маска на отворени површини е тотална глупост. Толку. Пошто ние сме постари, носиме наочари, како и ја што носам, многу ни се потат стаклата. И затоа гледаме на отворено да не носиме маската и така на растојание, поради тоа што ни се потат, нас ни е магла и не можеме да идеме, ќакнеме негдека.